Поранешен претседател на Студентски парламент се гони за незаконска исплата на 3 милиони денари. Без почитување на статутот на Здружението, без донесување на писмени одлуки, на повеќе правни лица, од кои вршел разни набавки, и на повеќе физички лица, на сметката на Здружението, незаконито им исплатил парични средства во вкупен износ од 3 милиони 147 и 733 денари, овозможувајќи им истите да се стекнат со некаква корист, а на штета на Здружението. За да ја покрие незаконската исплата, претседателот направил дополнително прекршување на законот, па она што како одлука го немал, одлучил да го изработи сам. ГС потпишал фиктивни одлуки, донесени од негова страна, во кои навел дека истите се донесени на одржана седница на претседателството, при што на незаконит начин за 2016 година, без почитување на одредбите од статутот, противправно им овозможил да се стекнат со имотна корист од 3 милиони 147 733 денари. Ова е продолжување на кривичната пријава против истото лице, која СВР Штип ја поднесе во 2015 година за злоупотреба на службената положба и овластување. Тогаш лицето ГС се товареше за нелегална исплата на околу 5 милиони денари. Дополнителната истрага посочува на нелегална исплата на уште 3 милиони, поради што е поднесено писмено известување од полицијата до обвинителството за продолжено дело злоупотреба на службената положба и овластување.